Социјалдемократскиот сојуз целосно е подготвен за демократски внатрепартиски избори за претседател на Социјалдемократскиот сојуз, кои ќе се одржат во недела. Централната изборна комисија изминатиов период работеше напорно за да може да спроведе легитимни, транспарентни и демократски процес за пред се регистрација на членовите кои што ќе се најдат на избирачкиот список, како и промоција на програмата на кандидатите пред членовите. Ги следевте, ги пратевте сите четворица кандидати, им беше обезбедено да се испромовираат во осумте региони, иако слободно можеа да го поминат периодот. Централната изборна комисија, по продолжување на рокот по барање на општинските организации, на 23 вечерта го затвори. Потоа добивме приговори од одредени општински организации, кои дел од нив беа прифатени, дел не, во зависност од статутот, двата правилници и одлуките кои се донесени на Централниот одбор. И сега можеме на јавноста да соопштиме дека избирачкиот список кој што ќе се најде на избирачките места во недела ќе брои 23 373 акредитирани членови на Социјалдемократскиот сојуз и ќе можат да го остварат своето право на гласање на 77 избирачки места.